По повод раѓањето на Свети Јован Крстител денеска на големиот православен христијански празник Иванден, во дворот на манастирот Свети Јован Пречеста, тука во селото Слепче Демирхисарско, денеска официјално започна културната манифестација Демирхисарско културно лето 2016 година. На овој настан, односно на ова манифестација, присуствуваше и председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Исто така денеска тука во дворот на овој манастир се присутни голем број на граѓани, верници, како исто така и голем број на луѓе, како од обшествениот, политичкиот и културниот живот. Оваа културна манифестација, Демирхисарско културно лето 2016 година, како што кажав, започнува денеска, а ќе трае се до 7 септември. Во 2014 година славевме 1000 годишнина од еден храм на културата, како што е Свети Јован Претеча, за да во 2015 година културното лето го продолжиме со еден меѓународен научен симпозиум, на кој што со своји теми учествуваа бројни академици од државата и од странство. Ова година акцент се става на 1100 годишнината од смртта на Свети Климент. Изминатиот период покажавме дека можеме да организираме големи манифестации и дека на тој начин го збогатуваме културната понуда на нашето културно лето, културната понуда на општина Демирхисар. Културните настани се еден исчекор напред кон развивање на туризмот во општина Демирхисар. Големиот број на културни настани кои што денеска до 7 септември ќе се случуваат токму тука на оваа територија, пред се ќе допринесат за зголемување на туристите кои што ете на некој начин ќе дојдат токму тука овој летен период за да ги погледнат сите овие настани. Да кажам дека во текот на овие 2 месеци на вистина се предвидени голем број на културни случувања, исто така одбележување на оние позначајни личности и настани кои што живееле во ова поднебје, и истите ќе се одржуваат на различни локации на територијата на општина Демирхисар.